видиш? Тоа што ти го велам. Значи, на делот кога пеам она тивка со фалсет, очите како ми се, стварно имав емоција на тој дел. Мене ич не ми се свиѓаше Беби што ти даде задача да седиш. Каде на песнава се седи? Беби. Беби даде задача да седи, затоа што е Димитар у жири. Се, слушај, слушај. Гледај сега. Душа. Овдека да, овој дел сам. Ама многу тивко, нежно го пееш, некако. Е, ова, браво. Тие солзи ми идат кога ќе се слушам, стварно. Океј, убаво го пеа, ама не ти е најдобар настап. Добро, али не го испеав лошо. Значи, не сум за петка од 10, од можеби 10. Зашто седна ти прво? Па зашто тоа ми беше задача, значи, ама тебе ако не ти се свиѓа, ќе си станам. Е, па добро, тоа сега го знам, али до сега не го знам. Не ми одговара нешто, ќе станам, ќе урувам. Мене оваа цела песна ми нема логика со седење, да го гледаш Диме. Згора на све, сцената не ни дозволува такво нешто, затоа што нема светло. Ама не можеш, ти пееш за публика што те гледа на мали екрани, не за Диме. И да стави да седи на сцена кај што нема рефлектори, згора на све. Еве сега. Кога живеам, живеам, кога сум мртва. Мртва. Може да каже дека сцената бара Леле, ја. и скупи фолиранти. Ефтини не проваѓаат. Тоа значи дека на сцената мора кога лажеш сите да ти Јас, Дарлинг, не лажам. Таа ќе Марича. Не разбирате. Не метафорички. Да, да, ја пееш песнава да станеш, да си Да, да ме поверва публиката дека вистина така. Што, а не да седиш. Е, па знам. Ај, луѓе, да. Дикцијата ти е ужасна во песнава, ја не те разбирам што зборуваш, што пееш. Е, сега до толку па не беше. Дикцијата не ми беше ужасна. Не дикцијата, микрофонот не се слуша. Па не се слушаше таму, ево овде све се слуша. Е, па мораш ти да, мораш да ги искорениш тие нешто, нешто. Да, да. Тие како, па, тоа исто ко мене што вика дека ја на велешки. Јас мислам дека во овај овде момент што јас пеев, битолски воопшто не може. Битолски ја почнав да пеам. Имаше, имаше, имаше. Гледај ме во очи, ако сакаш нешто, сакај ме ти. Е, тоа не викаме нешто, ко во Велес. Викаме нешто. Па и ние у Велес не викаме нешто. Викате нешто. Нема грешка, не сме. Е, нема грешка. Немој да ја пееш, пеја вака со Димитар кога ќе седите на кафе. Да пееш, згодно ќе истапам. Ќе истапам. Коментирам, затоа што немам што да коментирам. Сега ќе коментирам на следната. Јас би сакал само да додадам. Значи, не само за Марија, него општо за сите изведувачи, тоа може да му донесе во иднина, ете, да ги фатиме некако. Значи, кога вика Весна, Димитар за мене е многу добар вокал. Некако. За мене. Значи, јас можам да кажам дека јас кога работам музика, точно знам која песна за мене. Викате некако. Викаме некако. Точно знам која песна да одберам за да звучам добро во песната. А колегата Владко Илиевски рече дека многу е лесно да пееш туѓи песни. На музика, добро. Са не ги меша двајца. Димитар, може ли да те поканам заедно да отпеете со Марија бар рефренот од оваа песна пред да го слушнеме? Ова е женска интонација. Па, Ружа, можеше да станеш и да испееш без некој да те смири. Па, добро, можда не му текнало, бе. На Марија. Како може да не му текне? Слушнете ја Весна и да продолжиме дале. Сакам само да ти дадам коментар за стајлингот кој што кој ти го направи. Слушај, сега Весна ќе потврди. Сама. Хајината сама по себе е супер, да не го што е гердан, кој што јас би го изведол моментално. Тие црвени чевличиња. За чевлите не ќе ве слушам. Мене чевлите ми се омилени и многу ми се. Од мината фора. Ама, не, мислам дека нека судот треба да се брани. Не се бранам, ама чевлите ми се. Ако може, послушаме и за. Е, ова што зуеше 3 сати, не ми е. Коментарот остана само ваш. Телефон ли? Јас, Марија е една од најточните вокали во оваа група тука на Иста адреса. Многу е вредна, работлива. Она што со нејзе се обидуваме да постигнеме е тоа нејзината несигурност која што ја пренесува и на сцена сакам да ја Ја мислам дека телефон Не, мене ме нервира, зашто Бејли цело време зборува као да она со нас работи по 5 сати секој ден. Знаеш, јас со неа работам, јас со неа работам, јас со неа работам. А ние работиме по 15 минути. Не знам да искажам емоции, работи затоа што немам доволно искуство. Јас знам дека оваа недела немавме часови со професор, што немавме згоре на све, добивме домашна задача која немавме ни на кого да ја презентираме. Види вака, само морам да ви кажам, Ај, тоа не Анета е. која доаѓа, жената е професионалец невиден и не учи све што треба, што не ми е потребно стварно да доаѓа бе. Стварно не ми е потребно, што доволна ми е Анета. Не, Во ред е за значи, сцена да ми каже нешто, јас морам да го кажам ова. Не може да се Боки е деградира нешто тука са за да ни некој каже како треба ние да се понашаме во шоу бизнисот. Суровост. Суровост, како шоу што. бизнисот. Бејби е тука да ни каже на Актерска сцената игра. каде да Актерска се игра, свртиш. трема. Актерска игра не е да бидам балерина, прво и основно. Не да седам, да станам, да правам. Значи тие треба да си ги знаат улогите, што очигледно не си ги знаат. Ама Извинете не ме. можеш да кажеш сега, искрено ја ти кажам. И ја така еднаш кажав кога ми се оценуваа моите панталончиња дигнати. Не, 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 Значи, не, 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 мора да се знае. Кажа не е потребно. Дека не се потребни, повеќе се потребни, Сите, да. треба да си ги знаат своите. Ако веќе имаме жири од различни сегменти, нека си го коментираат својот сегмент. Ме разбираш? Зашо ова веќе сега почнува да ме нервира. Кој е сега, Стефан? Бев и разочаран од Марија, ја видов и најниска Леле, јас сум. Денеска тоа беше петката, но јас знам дека Марија Не, не. нема да се разочара и дека Зошто нејзината си втора изведба ќе биде разочарана? многу Ти си подобра. па. Ја па ти. Да, сега. Е, не падна, виде? Вие зошто не ме кажувавте мене како се свртав ја на кај вас, за да ми кажете како почиња строфата и не ми кажувате. Но ти почна И они упорно ми ја пеа втората строфа. Е, гледај Тоа сега. уште полошо беше. Кај Валери дикцијата, не дека, мислам дека зборавме за дикција, не се А, слуша како што ти почна зборат. во Тоа малце се со слуша, сваќаш? А не дикција дека не знам, осум го рекла некако. Туку да се разбирам што зборам, што Се кажувам. разбира она што збори. И ти се разбираш што збориш, ама Гледај, гледаш на диалект. Сама на крај на вечноста. Сама на крај на вечноста е, ама. Одма гледам викам што е втора строфа. Велиш Ангело, то го сватив. Ова утро повторно. Јасно А е. Бокиот му промаши. Ама ако ја знаеш песната, јас Не, јас знам. Дикција е душа да ги изговараш Да. зборовите така како што се пишуваат. А лоша И да се дикција е слуша што зборат. Да, а лоша дикција е да ги мамљаш зборовите и да не се разберат. Али фармерчињава ти се. Што ми фали на фармерките, не извини се. Да. Не, овој настап стварно беше лош. Се беше добро, она сама се зезна. Абе, Да, ја да не тука и прекинеше сакам ти да сама. Гледај ја сега. Го гледам Боки и вака со поглед, сакам да ви кажам, запри ме. Не, да не се запреше сама, ќе се извадеше него до крај. Немаше да се извадам, веруј ми. И висока. Со овоа ќе се Ти ме извадам, а не да ми нервираш. беше. Ама како да не ми биде висока, значи ја песнава ја немав пробано. Плюс тоа кога пробав, на пробата кога отидов на првиот пат од томато, ја немав концентрација со некој тоа што ми стоеше цело време што ме деконцентрираше пред мене. Вие па цело време ми ја зборувам. Ве молам. Нека е роден ден. Песнава уопште не ми беше довежбана. И плюс ја сакав да пеам само со пијано верзија, не да ми биде цел бенд. И немав прилика јас кога да вежбам. Зошто? Овај, Сериозно прашуваш зошто? Не, за кога збори, за кога? Не артикулирано. Чекај, коментари да ги слушнам. За томато зборувам. Оригиналната изведба, оригиналната пејачка на ова. Ја Елена не ја имитирам пред се. Нема врска, не ја имитираш. Уопште не ја имитирам. Овај, но се угуши и мене не ми се допадна. Оваа песна со својот сензибилитет. Се изгубив, не се Не, угушив. у случај само ти помогна. Горе, ако ме дараш долу се губи. Да, не се угушив, се изгубив. И ќе бидеш многу топол пејач. Ово да знаеш. Фала ти, јас Јас тоа кој ти го кажам, тоа е истина. Кога Валери, ти чуден впечаток оставаш од прва кога ќе те види некој човек. Си мислат, вау, што Знаеш е да ова? продаваш, тоа е многу. И после ги усеруваш работи. Не. После што? Валери, И после ги усеруваш не, не, работите. не, не, вака се Не, да бидеме разбереме. реални, овој настап беше катастрофа. Океј, да, знаеш Валери секогаш се зезнува само нејзината психа, тоа е факт. Па, значи, е, па тоа викам. Може све да испееш, го има, имаш висината во тебе, има све, али ти ако се укочиш не продолжуваш, треба да се опуштиш и да тераш да пееш. Само не можам. Знаеш, ја кога ќе се деконцентрирам во моментот, толку е крај, престанувам во истата секунда. Ти самата го имаш тоа во тебе, само треба да контролираш. Како стил на музика што го одбираш, ми се допаѓа апсолутно. Ја имав емоција за да ја пренесам. И песната стварно премногу ми значи. Имаше, она отпеа само една строфа, така, дечки? Една строфа отпеа и ти ја прекинуваш. Зашто? Затоа што тебе нешто ти се причинило. Мислам, не можеш така. Колку убаво што ја прекина, затоа што ќе продолжише полошо. Да, да, да. Не можеш. Требаше дури порано да ја прекине. Не можеш да не. Не, тука, окей, не, тука сакам да кажам стварно, Боки, хвала што ме прекина, ја ќе Ова е многу некултурно. Па еве тебе те гледам, што за тебе сум те видела. А зошто се вака некултурни према себе? А? Зашто сака да се докаже цело време кој повеќе може, кој поише може, кој и ние го јадеме на крај, разбираш? А, па ако се исфрустрирани толку, нека си лечат комплекси на друго место, не со нас. Да видиш развој емотивен, тоа е тешка песна, нејзи значи таа песна, да ја видиш нејзината приказна. Многу ми се допадна тоа што нејзина интерпретација отиде. Знаеш што е проблемот? Проблемот е што Весна се нервира што не можеме да го правиме она што таа сака, ама за да го правиме тоа што таа сака, таа треба многу повеќе време со нас. Ама ја не можам да го правам тоа што таа сака, да стојам цело време на сталак мирно и да не мрднам ни лево ни десно. Е, ја не можам така да стојам, бе. Да запее, дали ќе може да им дозволиме на нив да испеат една роденденска песна? За она што таа сака ние да правиме, треба многу повеќе време да потроши со нас, за да успее тоа. Не можеш ти со 15 минути, пола сат, сат и 2 сата да си. Така е? Да, бе. Да се разбереме, кога доаѓа тука Анета, доаѓа од 10, си оди у 6. Тоа беше многу убаво. 8 сати е со нас. Кога Беби го правеше, тој имаше многу резултати реално. Кога седевме подолго. Значи, само да ти кажам една работа. Она доаѓа со сите групно работи. Анета доаѓа четири пати неделно. Правиме вежби и така натаму. Ама индивидуално секој со секоја, со негова точка, тоа не е. Леле, Марко, од пазари како ми ги стегна ушите. Супер е што имаме, значи, супер, значи, кога седевме тука, кога дојде Весна, сите извадивме емоција, сите полни солзи. Дарлинг со ногата. Значи, тие работи, она е стварно професионалец за тоа. Ама дефинитивно треба за точката повеќе време да се оддели. Косово многу, многу не ми се гледа разлика на камера. О, ти ќе пееш уште една сата. Леле, ова не сакам да го гледам се. И па продолжувам со втората строфа. А зошто? Абе, тоа е, ја кога ќе се блокирам, се блокирам и толку е, крај. Ја порано сум правел така. Се е во тебе, верувај ми. Нема. Не, ти кажувам што знам. Ја гледаш, тука ја сакав да прекинам. И оттаму вака па почна, ја не сакав да пеам. Тоа е само во тебе, само контрола. Поготово. Леле, увото. Туку, туку, туку. Аман со тоа уво, сега ќе си го лепам ја. Баш ли ти стои лошо увото? Глувче. Баш глувче. Ама тука таму стоам, вака. Стоам. Сакам да завршам. 10 пати кажа печат, она па течат. Че, бе, ти да си на мое место таму. Леле. Ама не, да ми текнеше од првата строфа како почиња, се ќе беше таман понатаму. А ја тука мислев после ова изненадување што ми го направи, да отидам на Сале да му кажам да ме прати само со пијано, без бенд, само он да ме прати со пијано, јас да ја пеам. Подруга верзија малку. Зашто прекина? Да. Бе, човек, не ми се пееше. Мораш да пееш. Претходно е во мала соба, сега е во таа соба. Но, први мала соба е некоја. Каде ти да, Маре? Вец. се пукне Боки, не може да слуша. Па он ја слуша зашто Весна инсистираше да пееш пак. А он не сакаше да пееш зашто знаеше дека вака ќе продолжи. Весна инсистираше да. Добро. Јас се слушам. Кажи, Вале, да кажи. За микрофонот да се каже, мислам. Да ги слушнеме критиките од журито, да започнеме од Есма, да се вратиме уште еднаш кратко да ни споделите. Овој пат како звучеше оваа изведба? Да, после неговата порака, она се затвори. И тоа е нормално, не Право е. од себе. Па зашто да пее пак, бе? Почна да се Па са и ние ник се тераме да се во не сакаме пак да пееме наш неки. Кога сакаш да пееш, Боки ги подготвува за шоу бизнисот, бидејќи тоа е нашиот шоу биз полицаец. Ама она мораше, така да требаше да секоја негова каже. критика. Не, не сакам. Различен пристап кон работите. Или не се осеќам дека сакам сега. Не се осеќам. Музички експерт, нити сум музички образован. Е. Моето образование е сосема нешто поинакво од овие сфери на шоу бизнис и на естрада. Моментално сум на мастер студии за европско право и медиуми, што нема врска со оваа работа. Но 10-12 години сум се бавел со оваа работа и знам точно што е потребно како месо. Ти месото девојче го имаш, но ти вечерва се мачеше со песната. Колку и да Весна сакаше оваа песна да изгура до крај, колку и да на гласен тон разговараше со мене, ме караше, и на крај стана, пружи поддршка, со сила убавина не била. Да. Тебе песната не ти легна и ти звучеше лошо. Толку. Благодарам, Боки. Димитар? Па јас се сложувам со Есма дека можеби се затвори за момент, а и мислам дека немаш, односно немаш доволно самодоверба. Значи, знаеш, ти реално треба да учите од Бојан, затоа што има што да ви каже и знае точно што да ви каже. Меѓутоа, мора да имаш самодоверба на сцената, не може. Не, и такви ударци ќе ги имате сегдека. Е, па не, значи, Не, тоа е супер, тоа треба да што се му го калите, кажувам, меѓутоа треба да бидете јаки. Ништо да не ве убие, да бината ви биде ваша тогаш. Крај. Ќе докажеш дека вредиш. Не, треба и да се срекне сите што има вака луѓе што можат да ги поучат, бидејќи многу ретко се случува тоа. Значи, Весна може точно да му каже за сценски настап, кој да има, да ги посоветува за сосема друго. Таму има право да коментира. Еве, Лила е тука. Луѓе пред тоа мене што се наоѓа. Да. Александра беше со мен. Мораш да имаш самодоверба. Пред да почне снимање. Едноставно мораш да газиш на сцената. Што тоа? И Бев изнервирана. Крај. Не смееш да се затвориш и мислам дека висока ти беше песната. Благодарам. Како не беше? Благодарам, Димитар. Лила, повеќе коментар. Значи, Валери, затворена, незатворена со чувствата, за мене е фаворитот, што и да отпее и да не отпее, од мене ќе има секогаш десетка. Знам дека она е нашата идна македонска ѕвезда, тврдам, првиот момент кога ја видов на телевизија, значи пред да бидам тука, се уверив минатиот пат и сега. Жалам, кажа Димитар дека треба да сте бидете, значи, подготвени на коментари. Значи, Валери, ти си македонската идна ѕвезда. Да, стварно има потенцијал. А јас светска. Стварно, Валери, што не му докажа на Боки дека згреши претходниот пат. Зборам за претходната, првиот пат кога беше. Подобро звучеше. Па ајде, терајте ја бе уште 100 пати да ја испее. Бог да чувај да бране, ба. Не, не, не. Лила вика дека имаше право што Боки ја прекина и да не ја пее повторно. Па, затоа викам, не требаше воопшто да ја пее втор пат песната. Не знам. А, се извинувам, да лав. Како да биде тогаш тигрица, е, еве, имаме еден лав. Јас сум лав. Ја јадам. Мали деца, кога искочам на бина. Таква сум по карактер. Лав тигр, да, била и остала. Лав тигрови. Види, Валери, она што го учиме цело време е тоа дека вербата во тоа што го правиш треба да биде доследна за цело време на изведбата. Знаеш што ми е мене најчудно, да ви кажам нешто? Ни зборат некои работи што никој не научи како да ги прави. Па е, ја зашо викам. Тука се согласувам за тоа. Како е можно? Ова треба. Ама како тоа да го направам? Тука треба како, не знам. Нешто прелепотица во моја љутна. Воопшто за секој што научи ќе ни каже нешто, али Затоа реков Анета. Анета поминува време со нас стварно и стварно не учи. Единствено емоција најмногу јас дадов кога Анета седеше овде еден сат со мене и стварно ја изваде емоцијата на мај Фани Валентин кога. Ама на ништо друго не работевме освен на емоција. Ама стварно она работев секој час. Нон-стоп. Збораше за емоција, за емоција, за емоција. И вчера вака беше. Дека има и друга Валери која што функционира на сцена. Ете, тоа од тебе барам. А инаку ти Да, ама како да се убеди младот? Како? Подобро ја изнесе оваа песна, отколку сега. Сега ти се случи нешто што веројатно ти се случи пред едно четири или пет гали. Ти текнува кога ти изгуби сосема. И потоа на, знаеш зашто ти Кога бе ти се деснило? Со Тажна љубов. Така, Џими Никад не ја пеела Тажна љубов. Ама ја натераа да ја пее таа. Поникад Не, на Џими Хендрикс почнав да се губам, ама си се вратив така. И таман се вратив и Бог ме прекина. Харизма, луѓе, значи, луѓето на прва ги добиваш, еве, Дарко Илиевски праќа пораки да не сме строги со тебе, дека многу Аман па вој тоа. Јас се А тоа местам дека ги добиваш луѓето на прва, јас ти кажам. Ама после Ама само на прва, ама после ги укакуваш работите сама. Ко те не знае, скупо ќе да те плати. Е, баш Се така. научи, се научи. Ама ме направивте сега вие па, ко ти не знаеш да пееш, ој си дома. Не, види ова, ама највеќе ми се свиѓа вака, барем кога се љутиш. Не зборев ја за пеење, зборев за Па, Ги зборите ќе ве усераш заколе. кој јас Па не реално, знам дали шо да имаш настап, правам. дали имаш настап освен овој што е со рок без фалш? Валери, Кој? Wonderful World која ја пеев, Take Me to Church, Take Me to Church имаше фалш. Немав, I Валери, Rather Go Blind. а зашто се љутиш што ти збориме? Не, не треба да се лутиш, ти имаш најголем Ама не, потенцијал оти го тука, кажувате али треба да многу, вежбаш. многу на погрешен начин. Го користам веќе м, пробам да не бидам многу. Не, гледај. Значи ти оставаш впечаток прв пат кога пееш, ко да си леле. Чека, слушај малце коментари. Усеруваш работи тако да не знам, Ама јас не ги готово, усеруваш на ти, крај, ти. толку е. Како го разбираш тоа? Не било дозволиво да, чекајте малце. Не било дозволиво да Ќе ти кажам, не заборавиш ги текст. усеруваш ти. Е, тука со текстот не се Како, бе? Секој може да заборави текст. Готово, крај ги усеруваш Валери, Амир, после работите. ќе кажеме за тоа. Сега, Како го разбираш тоа? Ајде да ги коментираме коментарите сега, после ќе правиме муабет за ова. Битно тоа не ви стоеше на место. И не се смеј така, оти многу се нервирам, стварно ти кажувам. Сега сум крајно сериозна. Ама јас се смеам затоа што Ама уопште не е океј, јас да сум сериозна, а ти да ми се смееш у фаца. Ама јас се смеам зашто ти се нервираш за глупост. Ама не е тоа глупост уопште. И веќе да Глупост, Не, значи, муабетот никој не е може да дека се лутиш на нечие мислење. Тој Не, така не, мисли, ти ама немаш не, право да ама се лутиш. Океј, значи ние правиме муабет на сериозен. Сега не мора Ај сега јас сум нареден, молам да слушнеме и да коментираме. Не, мене не ми е јасно тоа дека е недозволиво да го заборавиш текстот на песната. За мене е дозволиво. Дозволиво е. Секој жив човек може да заборави нешто. Мој настап, ако сакам ќе го сменам цел текст. Луѓе сме, грешиме. Не, Што па не, сега до толку да сега да го Не, само да слушнам фалшеви. Цело време. Нема фалшеви, нели? Да Не. видам. Е, Стефче, Стефан уопште немаше фалш. Еден имаше, али не. Не, сега имам некоја тука дисонанса. Почеток Беше малце малце. Прва строфа. Имам, да, у строфата имам. Баш сега го слушам Секој како точно. неточен. Ајде да слушнеме. Вчера го коментиравме. Тука окрива. Не, тука не е фалш, тука е несигурно. Не. Гледам, не гледаме. Е, Малку несигурност е. Не е па фалш да пееш скроз. Климаво е И цело више време. после не може. Тремоло. Ко да не си сигурен да ја пееш. Да, да. Ко да чекаш така да те запре Зошто ми го ко да тупам цело време исто? Е, ова не е фалш. Не може да ми се каже. Стефан, не е фалш. Не, ја бев прекинат, да се разбереме. Ја бев прекинат ради мој наводен фалш. Ова не е Чекај фалш. малце, не е И одговорно фалш. Ти тврдам цело дека време не е. пееше на ниска лага. Ај слушни. Ти Кај пееше е ниската нон-стоп. лага? Сега не си прекинат, чекај да се Пониско прекинеш, пееше. па ќе Кај е коментираме. ниската лага, кажи? Значи, друго сакам да кажеш, не дека фалшираш, е да фалшираш, друго е ниско да пееш. И раката зошто ја држиш цело време така? Добро. Беби вика no excuses, ја го почитувам тоа и не кажав ништо. И грло ми е затнато, и нос ми е затнато и све. Али дека е фалш, не може да ми се каже дека ова фалш. А шо ти е со ракава, бе, човек? Зошто? Шо ти е со ракава? Тоа беше исто за задача, требаше задача да држиш цело време вака. Двете раце вака беше задача. Да. Па тоа се држи на стала кога ќе е прав, не на ваков. Да, али не можев ја да држам двете раце. Што е? Ја не ги разбирам работиве што ни ги дала, бе. Ама не може тебе ако не ти е згодно да ја држиш така раката, да ја држиш така раката. И се осеќа дека ти затнат носот. Ама не е фалш. Не е фалш. Е, тоа ме нервира зашто. И имам тремоло, да. Тука вака кога да се изгуби малце. Да, не, има несигурност или фалш или не и да се. Го направи тоа. Битно тоа го направи. Да. Ама како јас што го правам. Да, јаче. И не ја трга раката, и не ја трга. Ама така да ја почнеш, окей, договорено беше, не знам, не за толку лошо тоа на крајот на краиштата, разбираш? Од право кога се снима, као вака да ти е рака. Да, али не за толку лошо. Јас си, Марио, вака се. Ево, вака се штима, ама не беше фалш. Да. Само многу се дереше, не беше фалш. Нагоре. Нешто многу го Сега дека сум затнат на моменти низок, да, дека сум фалш, не е фалш. Ако си низок, автоматски ќе си фалш, ама не си фалш. Не, не си фалш. Тоа се нервира, вчера реков, али некам, нели, no excuses, да, во ред, али са некад кога цел толку време. Ама знаеш зошто те прекина? Заради фалш, брат? Слушај се, абе, не ми кажа, не ми кажа. Слушај. Дај, беби, да ја кажам. Еј, Стефан, чекаме да слушаме. Значи, овдека ќе го прекинеме. Да. Во ред, дали? Ти со коцкица чоколадо и се, но Весна во еден момент ми рече ме свириш сега. Е, за ова фала, мислам, не е тотално фер. А зошто да те прекине? Не знам, што наводно звучело фалш. Лила ми вели, немој. Лила ми е многу емотивна. Ама не да каже беби, што работи со нас да ме прекине. А цело време да труби како е глупо тоа што те прекинува. Разно разни будали. Не, тоа не е фер со себе. Како може така бе што не го прекинеш сега да кажеш? Океј, не извини. Сметајќи дека цело време Не, мора да коментирам ја тоа. Значи, ја пак ќе кажам, Роберт, ти се обраќам на тебе, те молам, врати се, Роберт. Види вака, рацете вака ќе си ги ставам и те молам да се вратиш, зашто имаме крајно некомпетентни личности во жири за стој, музика. Стој, Алмир, те молам. Алмир, да се разбереме. Не, Роки, подитно треба да се врати да во жири. Значи, без Роки, не, значи, мораме да имаме некој што ќе ни каже како Роки што објаснува. Али не може да се каже дека сите овие тука се некомпетентни. Не. Да се разбере. Не, ти кажа некомпетентни. Да, значи не можеш никого тука да навредиш. Чекај бе да слушаме бе. Не, те молам. Ја не навредувам Те молам. Димитар или Есма. Јас си кажав кој што треба да коментира. У свој сегмент нека си коментира. А не нешто кај што Роки везе нема, брат. Фали дефинитивно без Роки. Везе нема. Не, значи Ама не. Се бегај таму. Значи, овде за немој да фалш, вреѓаш Есма. Овде за фалш има Така не збори за Есма, Не за сите конкретно. Имаме некомпетентни личности. И Лила која што е Лила е Лила, брат. Имат право да Ама она не коментира како пееш, бе, друга. Другите не се пејачи и немат право да коментираат. Тој што е пејач треба да коментира како пееш. И Ѓорги Крстевски ме беше пејач, па на мене не требаше да коментира, ајде рец. Значи не Значи, тебе не се разликувајте, а Марио бе! Везе нема. Ајде, ајде. Брат, ја стигнеме ние да бидеме таму, ќе можеме да Значи, не се разликувајте, цела Македонија, секој еден можен човек има право да коментира што сака и точка, бе. Не е така. И има право. И ја кога сум дома, кога гледам, имам право да Имаш право, ти си коментираш од дома, не си. Фалше. Ама ти не си у жири. Ако? Не си ти у жири. Значи, со самото Тој што е у жири треба да ти каже она со што треба да ти го каже. Секој си има Има точка. Значи, реално, секој си кажа од свој сегмент, не се согласувам. Кога некој, значи, бој кој ти каже дека е фалш, кога не е фалш, имаше грешки со Е, па Марио тоа исто. викам јас. Тоа не се согласувам. Треба да дојде во ред Роки, мора да дојде, значи мора без Значи, Роки јас не е вака се нервирам. Во ред е да не прекинува, али не за фалш, туку за нешто Во ред е да не прекинува. Значи, ако е така договорено за шоуто е во ред, али не сме, ако си дебакл, како што имав многу дебакли, смеат. Луѓе, знаеш дека у даден момент се губи смислата со ова што некој си олевци, долевци ми коментираат пеење, а не се пејачи. Или пејачи ми коментираат стајлинг или тако даље и тако даље. Значи смислата им се губи на професијата. веројатно. Да, треба да Сите се ставени овдека заради тоа што нешто поседуваат и прават. Никого не омаловажувам и никого не потценувам. Ама чекај, Просто Марио, мора да се знае дали ти кој сакаш е да бидеш, што. Чекај, дали ти сакаш да работиш, нели, како што викаш ти, шоу бизнис, или сакаш да бидеш само пејач? Ај, реши се. Сакам да бидам шоу бизнис, у шоу бизнис. Е, па имаш тука, имаш 10 луѓе од шоу бизнис. Шоу бизнис. Да, али не може секој тој у шоу бизнис, у шоу бизнис и старлети Да, еботе. во право е, Замисли значи, да ти ја лупна Дунавка Трифуновска да ти дава 10 кило Треба да имаш еден дизајнер стилист како Во ред, Златко, еден во ред, пејач и еден, така. еве, Боки Може шоу бизнис Златко полицаец. слободно, и Златко и Дани. Лила е теа како волител, како публика, како жена што Океј, Лила е најкоректно Биби, цела живот. актерска игра. Боки Роки шоумен мора да дојде под и Роберт Значи, Надпревар. и Роберт. Ти дали слушаш кој што коментира? Абе сега, Уште имам трауми од моментот кога моите фармерки беа 20 минути коментирани. А ни еден стилист А чекај, сега те коментира, тука што си се подигал на нозе. Да, што се подигам на нозе, тоа ми едноставно мене ми се свиѓа. Добро. Замисли да ти се дигне усред емисија. И тоа ќе ти коментираат, зашто ти се дигнал. Така, емоцијата ме натера. Пеев, I'm sexy and I know it. И тъп, ерекција ко декица. Ама не, па ја стварно се нервирам. И јас се нервирам, више не знам нешто да кажам. А во даден момент стварно онака озбилно се нервирам. Па, ја стварно Се губи смислата на све у еден момент. Се, ај. Мене Стефан, се единствено измачи ли нешто со што ми песната? смета е што Не се Бейби измачи се воопшто. понаша као ние да работиме по цели денови со неа, а не работиме. Значи работиме само по 15 минути од човек. Благодарам, Весна, да ги погледнеме оценките. И само тоа ми смета. И ако више не, она му кажува на Боки да не стопира и бла, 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 дај нека дојде и да работиме по цели денови со неа, барем да има утре зашто да ме прекине. Да каже ја работев со Александра цела недела, по 5 сати секој ден, и она пак ништо не научи, разбираш, Алмир? Тоа Треба што многу зборевме. повеќе работа, тоа е. И тоа е тоа. А ние по колку работиме? А на 15 минута, Два пати 15 во минути од неделата човек по работа, 15 минути. Еднаш во неделата. да ме прекинува, И не еднаш, може. Да. Еднаш во неделата по 15 минути. Ај сега вторите настапи. Да ги задржат овие 70. И по кој основ мене баба Есма ми дава седмица, бе, не ми кажува зашто? Да име па иди за таа седмица од Есма. Не може бе така. Си има бабата право, дали Значи, збореме еве дека има ка, ама право. еве као ти што викаш, сакам да ми каже зошто ми дава Океј, седмица. али Сакам, да. Есма не можете да ја потценувате, сепак Но она е никој случај, никој не може да се потценува од наша страна. Да, али не и Да. Значи кажува можеме да зошто. кажеме што Чекај, мислиме, дечки, како Стефан, мислиме, една али златна. Ама бе, али Стефан, да. бе! Не, не, ја не бранам, јас само си кажувам искрено, значи, се може Ако да некој бе ти коментира. даде седмица, Може ли- нека ти каже зашто. Зашто така Супер са? беше, па нема така сака, што е ова лечење, комплекси, живлявање. Абе си имал право седнал таму. Немал право, бе. Ја морам Е, да па онда ќе ја имам право да кажам дека некој Па имаш кој? Е, па тоа ти викам. Не, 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 ја ти викам. Имал Ѓорѓи Крстевски концерт, нека има. Значи ја ти викам, нека не смееш да потцениш ничија работа, не Ѓорѓи смееш никој да го Крстевски, јебате потцениш. угас Ѓорѓи Може да се Крстевски. доискажам од тебе, Не не може да да се се доискажам. доискажеш. Значи, Марио, еднаш, Не може да. еднаш, Марио. брат, значи да научиш дека не можеш да потценуваш ничија работа. Можам да потценувам, Не јас можеш. што сакам, е па имам за право, еве, ја ремек дело Марио, потценувам Е, па се потценуваш. што е Зошто ова? на светот. Ајде. Али дека, кажи го, они имаат право да коментираат, им дал некој право да коментира. Кој им дал право? Па некој им Кој дал им дал право. право? Па, е, па, Кој? не знам кој. Сакате благо? Ти И мене можеш, ми дал право ти да можеш да кажеш што мислиш, дали согласуваш или не, али не и да потценуваш. Али не може да потценуваш. Ако ти си викнал Ѓорѓи Крстевски у жири, онда Ѓорѓи Крстевски нека коментира нешто што он знае, што е пример за тоа што го коментира. Како Ѓорѓи бил Лила некад бе пример. пример е дека добро изгледа на спура на сцена, Лила неоспорно изгледа добро и он има право да каже дали ја изгледам добро или не изгледам.